Да, од кога ги погледнавме новостите на Телеком, се разбира оно што сакам да ве подсетам пред да си продолжам со мојата следна гостинка во ово издание во недела попладне, на големата фантастична наградна игра која што ја стартувавме минатата недела и која што веќе го има првото извлекување следната наша емисија. Значи имате уште една недела да се приклучите, поточно да ги земете што повеќе клучови и да се надевате дека првиот Audi A3 ќе биде токму ваш. Како се учествува? 1469 бројот на кој што треба да се пријавите и нормално да надополнувате, вашата припејд картичка со минимум 300 денари. Со едно надополнување од минимум 300 денари добивате еден клуч. Колку повеќе надополнувате, толку повеќе шанси да бидете извлечени во првото излекување следната недела и понатаму во сите следни излекувања. Три Audi A3 чекаат на вас и едно Porsche Cayman е главното излекување или главниот автомобил кој што некој од вас ќе го добие. Бога ми, она што треба да го правите е да разговарате и да надополнувате. А Лиле разбра, а она што ќе го правиме со господјата примамливо, Бога ми, она што ќе го правиме со господјата Лиле Корубин, е, ќе зборуваме за уметноста, за тоа што та го прави изминатите неколку години и навистина добро го прави, ќе зборуваме за изложбите кои што се случија изминатиот период. Само да споменеме, Лиле Корубин сигурно ви е познати како моден дизајнер, но тоа беше некаде пред десетина години. Да. Зошто се откажавте? Таму на ревија беше пред десетина година, инаку јас претоа бев уште попозната како модел. Јословенски, во првата јословенска петурка, работав едно 15 години. Браво. Во јословенска рамки. Така. И зошто ја оставивте модата? Модата не ја оставив, таа е секогаш составен дел од мене. Грешно си да. Изразив, да. Не, не, борете. А 10 години веќе престанав да правам модни ревији. Затоа што јас сум исклучително креативен човек и нормално е од време на време да се засетам во еден медиум. Бев и на телевизија доста време, во мода, пишување. Постојано барам нешто што одново ќе ме испровоцира, така, ќе ме инспирира нешто ново. А бидејќи јас живеам во уметничка куќа, веќе 40 години, што се вели, јас сум научена само на креативност, на било како видна креативност. Ние имаме две ателија. Во едното твори Михел Корбин, мојот помлад син, во другото Рубенс Корбин. Тоа е големото во Саре. А јас бидејќи го обожувам од сопруг и сакам да сум постојано со него. Така да најдов начин јас да работам на едната страна од ателијето Мозаик, а тој да работи на сликарството што се го работи. Така да дупла имам комбинација добитна. Одлично, одлично. Е сега Мозаикот. Од каде? Од каде идејата за Мозаикот? Овака сега. Ние сме поднебје на Мозаик. Да спомнам, нели, Хераклеа, Пела, Стоби, значи од дете јас ги имам видено. Дури на плаушни кога беше се покриено со песок, ние одевме со руме со децата и им откривавме да ги видат мозаиците и повторно ги покривавме со песок, да им кажеме какво богатство има Македонија. И, не знам, некако на овие години, на средни години, като што сум јас, жена, некако почувствував и према некоја хинду религија и така, дека ние треба се вратиме, повторно се повикаме во младоста, тоа што да бидеме крајно искрени према себе, тоа што не прави среќени. И дојдов до заклучок дека најсреќна сум кога сама работам, сама, се зависи од мене. Да. И веќе моето животно искуство, моето знаење од уметност и се ме наведе на тоа дека јас сум таа што треба да ги диктирам сите правила, сите работи, ја да создавам, ја да креирам и ја тоа да го покажам. Не. Да. Значи се да зависи од мене. И колку зависи, од вас едно, да речеме, еден мозаик? Овако сега, ова е како што вие и претходно ми кажавте, дека знаете дека ова е навистина моја четврта самостојна изложба. Има една во Торонто, две во Скопје, сега во Теке, претсина ке отворив, четврта самостојна изложба во Куманово. Да, во уметничката галерија, прекрасна на Куманово. Зошто Куманово? Затоа што дојде повик од нив, година дена чека, и навистина има прекрасна изложба, отворено, така да кажам, беше за јавноста. Имаше околу 200 гости и од Скопје многу луѓе дојде што ме занадија. Изложбата трае две недели и ги поканувам сите љубители на уметност кои имаат слободно време да отидат да видат. Так. Мозаик, затоа што секој камче од мозаик е
еден дел од мојот живот, еден момент од мојот живот. Така. И нивната комбинација, таа слика е мојата животна приказна. Така. Една приказна ќе ве замолам да ни направите и на едно наше Клод Бело великденско јајце. Нормално, што ќе ви дојде како инспирација и секако, секако. Нормално ќе си продолжиме да зборуваме и за што ве инспирира. Претежно предпоставам дека тоа е љубовта, така? Апсолутно, апсолутно. Кажете ми само, земете си боја која сакате, спонтано си муабетиме и вие... А да ги отвориме боите? Која сакате? Да ги отвориме? Со кој боји, аз ке ви ги отворам. Чекай се веме, дали имате соодветни четки? Не сме толку подготвени. Ајде, нека биде црвената, јас сум бик во хороскоп и секогаш тоа ми е инспирација. Добро, еве црвената. Тоа е мојата инспирација, секогаш. А што ме прашавте? За инспирацијата. Инспирацијата, да, се сите мои животни патувања, љубовта. Па нешто и што може би некош не сум ни свесна во дадениот момент, али излага подсвесната. Затоа што секоја камча, јас го одбирам. И сликата потоа се создава. Во таа игра. Е, како сега, аз не знам што ќе почнам, али знам дека нешто ќе биде интересно на крај. Меѓутоа, тој креативен процес потполно ме обзема и во ова турбулентно време е многу подобро тоа да се работи. Мислам, еве, некои пишуваат книги, поготово, наистина треба едно животно искуство за да напишеш книга, за да создадеш неколку дела. Така. А вие ќе си го довршите вашето дело, ние на крај на емисија ќе го... Ќе може и емисијата да го довршам? Да, да, така, така, затоа што ќе немаме многу време, а очекувам навистина убаво дело. Ќе ви се заблагодарам за одвојеното време, за гостувањето. Јас се благодарам на гостувањето и баш ме драго на овој христијански голем празник. Така. Што сум ваш гост. Така, Христос воскресна, среќен празник на вас и вашето семејство. На вас и само здравје, успех и долг живот и на оваа емисија. Така, што прекрасно ја водите. Ви благодариме. Што ќе излезе од делото, ќе дознаете на крајот емисија, а сега ќе дознаете што е тоа Бодитек Маријана ќе разговара.